моменталната состојба е поразителна. Сите се сеќаваме на случајот во Радовиш, каде 66 средношколци цели две недели немаа превоз до училиште. Самиот систем е дискриминирачки, бидејќи средношколците кои живеат на расстојание помало од 2,5 километри од нивното училиште, како и тие во приватните училишта, воопшто немаат право на бесплатен превоз. Тие па кои го имаат, истото го губат за време на распустот, што се намалува нивната мобилност. На 29 март се сретавме со градоначалничката на Скопје. Нашите идеи наидоа на подршка и разбирање. Начално договоривме и состанок со управниот одбор на ЗЕЛС. Сојузот подготви закон за изменување и дополнување на законот за средното образование, со кој ќе се воведе праведен јавен превоз за сите средношколци на територија на целата држава. Со нашиот предлог, сите средношколци ќе го добијат правото на бесплатен автобуски и железнички превоз во сите региони од државата во текот на целата календарска година, а со ова ќе се оствари и третата точка од нашата изборна програма.